Сте се запрашале ли зошто луѓето гледаат хорор филмови? Особено оние хорор филмови со експлицитно насилство, психопати, сериски убици и слично. Покрај фактот дека на крајот ќе чувствуваат страв, напнатост, згрозеност и редица други негативни чувства, сепак како заковани седат пред екранот, не сакајќи да испуштат ни секунда од грозоморието што им прелетува пред очи. Исто така интересно прашање е зошто 90% од вестите се негативни за некакви проблеми, катастрофи и војни. И можеби прашањето над прашањата, зошто всушност историјата на светот е историја на војните? Одговорот е сложен, но истовремено и многу едноставен и се состои во два збора: ритуал и фреквенција. Видете, во сите места на култ, во сите